За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите пелистерски очи. Макдоносот ситно го сечкаме. На покрупната страна од рендето во длабок сад ги рендаме претходно излупените варени компири. На истата страна од рендето во друг сад го рендаме кашкавалот. Јајцето го кршиме, го додаваме во садот со ренданиот кашкавал. Во длабокиот сад со ренданите компири ги додаваме меленото месо, мешаниот зачин, прашокот за печиво, црвениот пипер и исечканиот макдонос. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Со рака ја месиме смесата. Тркалезната тава за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Земаме од смесата од мелено месо и ја расплескуваме на едната рака. На средината на смесата ставаме од филот со кашкавал и јајце. Формираме топка. Топката ја ставаме во намрсената тава. На ист начин ги подготвуваме сите топки и ставаме во тавата. Попрскуваме со масло за јадење. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Ги редиме пелистерските очи на чинија за сервирање. Едно пелистерско око сечеме на половина. Го сервираме на средината на чинијата. Украсуваме со гранчиња копар и кругови црвена пиперка. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 50-ина минути.